Јелена, дали знаеш што имаат заедничко Парис Хилтон, Северина, Ким Кардашијан и Марјанчо Стојановски, овој градоначалникот на Демир Хисар? Не знам. Сите имаат приватно видео, кое што излезе во јавност без нивна дозвола. Да видиме за што се работи од следниот прилог. Како жртва во светскиот скандал, насловен како Селебрити Хак, во кој беа пуштени во оптек приватни видеа од голем број светски ѕвезди, се најде и градоначалникот на Демир Хисар. Во видеото се гледа како тој им се заканува на вработените во училиштето. Заборавате дека во МВР работам, заборавате дека ги слушам сите телефонски јавувања, одење од куќи и така натаму. Значи се признавате дека не прислушкувате. Тоа јас не треба да ме Но градоначалникот сето тоа го негира. Повредата врз неговата приватност, тој ја пријавил и во полициската станица во Демир Хисар, каде дал изјава во која вели: Ова е директен атак врз мене. Видеото беше направено за приватни потреби и не требаше да излези во јавност. Дополнителни околности поради кои се губи релевантноста на видеото е тоа што е старо. Направено е во јануари, што значи дека тоа што сум го рекол автоматски исто како да не е речено.